Силниот ветер и падот на температурите го намалија аерозагадувањето низ Македонија. Повисоките нивоа на загаденост кои траеа неколку денови. Утрово воздухот конечно е на ниско или многу ниско загадено ниво, според податоците од мерните станици на Министерството за животна средина. Аерозагадувањето кое е честа појава во зимскиот период, најштетно е за најмладите, велат од Организацијата за заштита на децата УНИЦЕФ. Во Македонија 11,6% од сите смртни случаи на доенчиња се должат на загадениот воздух, што е секој девети смртен случај на деца под 1 година. За да растат здрави, на децата им треба чист, безбеден воздух. Соопштија од Организацијата. Од таму споделија и совети за заштита на најмалите. Велат дека малите деца дишат побрзо од возрастните и внесуваат повеќе воздух во однос на телесната тежина, често преку устата која внесува повеќе загадувачи. Исто така, бидејќи се пониски, тие се поблиски до земјата, каде што некои загадувачи достигнуваат највисоки концентрации. Дел од препораките според нив се помалку време да се престојува во подречја со високо загадување, избегнување на физички активности и игри на отворено, да не се пуши во затворени простории во близина на деца и бремени жени, да не се палат цвеки или темјан кои додаваат токсични хемикалии во воздухот и повеќе здрава исхрана. Покрај децата и бремените жени и луѓето над 65 години се на директен удар од аерозагадувањето. Дел од пулмолозите препорачуваат физичката активност во период на загадување да се намали, а доколку има можност да се користи слободното време за прошетка на планина. Како резултат на несакано дејство на аерозагадувањето, почнуваат со банални симптоми кои што се неспецифични, во смисол на печење на носот, очите, дразба, кашлица која што не се смирува, тешкоти со дишењето, жед за воздух. Со секоја физичка активност се зголемува бројот на вдишувања, се зголемува длабочината на вдишувањето, значи се вдишува повеќе воздух, со тоа се вдишува и поголема количина од хемикалиите кои што се наоѓаат во загадениот воздух. Скопје често се наоѓа високо на листата на најзагадени градови во светот, а просечните нивоа на PM10 или PM2,5 честички го надминуваат безбедносниот праг повеќе од 100 дена во годината, велат од УНИЦЕФ. Другите градови како Тетово, Битола, Кавадарци, Струмица и Кошани исто така имаат висока аерозагаденост, особено во зимските месеци. Во Струмица само од почетокот на годинава 2 пати се воведуваат и посебни мерки поради аерозагадувањето.